кратки најави за денешниот дневник. Одбраната на Мерко бара отфрлување на обвинението за набавката на Аудито А6. Годишен битолчанец го загуби животот во вчерашната сообраќајна несреќа кај Прентов мост. Продолжуваат настаните од 6-тото алтернативно културно забавно лето. Утре во Охрид ќе се прска против Комарци. Пресврт на изборите во Франција. Коалицијата Нов Народен Фронт изненадувачки со најмногу места во парламентот. За најавените содржини ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме тропски ден. Преовладуваше сончево и многу топло време со максимална дневна температура од 34 степени Целзиусови. Во вторник на Британските острови, Западна и Северозападна Европа ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грамотевици, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер и услови за појава на невреме. Врнежи од дожд се очекуваат и во областа на Алпите и на северот Скандинавија. Во останатите делови од континентот, сончево и топло време. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури ќе бидат во пораст и ќе се движат во интервал од 30 до 38 степени. Во Македонија во вторник тропски ден ќе преовладува сончево и многу топло време со дневни температури кои што ќе бидат над повеќе годишниот просек за овој период од месец јули. Ќе дува до умерен северен и североисточен ветер кој што ќе достигне брзина до 30 км на час, а во југоисточните предели ќе дува до умерен слаб југоисточен ветер. Утринските температури ќе се движат во интервал од 12 до 23 степени, додека пак максималните дневни од 30 до 40 степени. УВ индексот ќе има вредност 9. Поради високите дневни температури и високата вредност на УВ индексот се препорачува да се избегнува излегување на сонце во периодот од 10 до 17 часот ако тоа е необходно, како и да се почитуваат препораките на лекарите и надлежните институции за справување со топлотни бранови. Хроничните болни, посебно тие со срцеви, невролошки и белодробни болести, редовно да ја земаат својата терапија. Во Охрид во вторник ќе превладува сончево и многу топло време. Минималната температура од 17 степени, додека пак дневната ќе достигне до 34 степени. Во среда, четврток и петок во Охрид ќе превладува сончево и многу топло време со дополнителен пораст на температурите. Утринската од 18, односно до 19 степени, додека пак максималната дневна ќе се искачи до 34, односно до 35 степен. УВ индексот ќе има вредност 9. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со ТРП Инвест. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на нови потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Барата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Во Основниот суд Струга продолжи судскиот процес против градоначалникот Рамис Мерко за набавката на луксузниот автомобил Audi A6. Одбраната побара судот да го отфрли обвинителниот акт, бидејќи согласно законот, рокот за обвинение поминал. Обвинителот пак побара судот да ги отфрли доказите на одбраната. Продолжи судскиот процес против струшкиот градоначалник Рамис Мерко за набавката на луксузниот автомобил Audi A6, вреден 67 милијади евра. Обвинителот побара судот да ги отфрли предложените докази од одбраната, со образложение дека се нејасни и нецелосни, значително ќе придонесат за одолговлекување на постапката, а фактите не се релевантни. Одбраната пак предложи судот да го одбие обвинителниот предлог, бидејќи рокот за обвинение е изминал. Обвинителниот предлог од страна на јавното обвинителство е поднесен на ден 28.2.2024 година до Основниот кривичен суд Скопје, со кој обвинетиот се товари за действие од 2018 година, што значи изминале повеќе од 5 години и судот требало согласно член 337 од Законот за кривична постапка да донесе решение со кое ќе го одби обвинителниот предлог, рече адвокатот на Мерко Игор Петковски. Судејката ја одложи главната расправа за да ги разгледа предлозите на обвинителот и одбраната. Одбраната и јавното обвинителство истакнаа предлози во однос на кои судот мора да провери, особено во однос на предлогот на одбраната со кој што бара судот да донесе решение во поглед на тоа дека е настапена застареност на кривичното гонење. Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал го гони струшкиот градоначалник за злоупотреба на службената положба, бидејќи спротивно на начелата на законитост, како и спротивно на јавниот интерес, во услови кога општината имала блокирана жиросметка, набавило 4 моторни возила со вкупна вредност од околу 114 илјади евра, со што го оштетил буџетот. Судскиот процес со сослушување на 10 сведоци ќе проложи на 2 септември. 23-годишен битолчанец го загуби животот во вчерашната тешка сообраќајна несреќа на магистралниот пат Охрид-Ресен. Со цел да се намали бројот на сообраќајни незгоди во текот на летото, кога е зголемена фреквенцијата на сообраќај кон и во најголемиот туристички центар во државава, СВР Охрид презема засилени контроли. 23-годишно момче од битолското село Горно Оризари го загуби животот во тешката сообраќајна несреќа која се случи синоќа кај местото Прентов мост на магистралниот пат Охрид-Ресен на крстосницата со локалниот пат за охридското село Куратица. Битолчанецот со мотоцикл Сузуки се судрил со автобус Мерцедес со турски национални ознаки и од здобиените повреди починал на местото на несреќата. Веднаш по добивањето на информацијата за случајната сообраќајна незгода, полициски екипи изврши увид на местото на несреќата. Екипите беа предводени од јавен обвинител и по наредба на јавен обвинител возачот на автобусот, турскиот државјанин, 68 годишно лице, е лишен од слобода. Охрид е на стартот на туристичката сезона и веќе е евидентно зголемено присуство на моторни возила во градот, но и зголемена фреквенција во сообраќајот на сите патишта кои водат кон него. Полицијата во рамки на кампањата «Безбедно лето» презема мерки за подигнување на нивото на безбедноста во сообраќајот. Полицијските службеници од полицијската станица за безбедност во патниот сообраќај се 24/7 присутни на терен, на коловозите, во централното градско подрачје, во приградските населби и посебно кон оние делови кои што водат кон туристичките комплекси и плажите. Воедно присуството на полициските службеници е зголемено и на автопаската делница Кичево Охрид, на која билансот на сообраќајните несреќи расте откако почна изградбата пред 10 години. Општина Охрид го распиша овогодинешниот конкурс за традиционалната културна манифестација Вечер на Живко Чинго. Трудовите во печатена форма во 3 примероци под шифра треба да се достават најдоцна до 31 јули. Резултати ќе бидат објавени најдоцна до 8 август. Наградата за најдобар расказ е една и изнесува 30.000 денари и истата ќе биде врачена на културната манифестација Вечер на Живко Чинго, која во негова чест традиционално секоја година се одржува во неговото родно Велгошти. Во теке 6-то алтернативно културно-забавно лето на културолошката иницијатива 5 до 12. Вечерва и утревечер е летното кино со автомобили, а програмата завршува на Петровден со староградската пловидба «Ој, љубов, љубов».
Вечерва и утре охријани гостите ќе имаат можност да уживаат во филм под отворено небо во топла носталгија и пуканки на летното кино со автомобили во склоп на 6-то фестивалско издание на Алтернативно културно забавно лето Културолошка иницијатива 5-12. На настанот кој се одржува во касарната ќе се прикажат македонските филмови Тедуа, Жими мене и Ефектот на среќа. Влезот ќе биде отворено 20 часот, а проекциите започнуваат во 21 часот. Билетите по цена од 500 денари по автомобил може да се купат во кафе Баршила или на влезот. Шестото алтернативно културно забавно лето започна на 5 јули со дводневниот настан Free Spirit Days, кој се состоеше од концертен дел и скейт надпревар, а вчера се одржа кафето на Изгрејсонце. Оваа година програмата е концентрирана во неколку денови, со што алтернативното лето добива фестивалско издание. Среда имаме Лабитариум настан Мюзијам Мешап, каде што премиерно ќе прикажеме проекцијата на документарецот Бело платно, кој што беше сниман лани од страна на едни наши пријатели од Србија, кои што го снима настанот Староградската пловидба со Визбилјана. И завршуваме секако на 12 јули на Петровден традиционално со Староградската пловидба со Визбилјана, со качиња по езерото од 5:30 часот до Зајдисонце и со тоа ја заклучуваме нашата овогодишна програма. Организаторите од Културолошка иницијатива 5 до 12 апелираат на Староградската пловидба со Визбилјана Ој љубов љубов, која започнува на Канео и со пловење се оди до старото пристаниште каде е предвиден концертот, да се користат пловни објекти со веслање, а не на моторен погон. Утре во Охрид ќе се спроведе терористичка дезинсекција против комарци. Запрашувањето ќе се врши во период од 19 часот во вторник до 6 часот во среда. Со дезинсекцијата ќе биде опфатено Охридското крајбрежје на потек од село Подмолје до комплексот Свети Наум, територијата на град Охрид, потегот на река Грашница и Коселска река. Пчеларите и пчеларските задруги да ги превземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Од Општина Охрид со апел до граѓаните во тој период да го намалат своето движење на посочениот опфат. Во случај на појава на неповолни временски услови, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Во продолжение да ги погледнеме вестите што ги пренесоа странските новински агенции. Тридневна средба на шефовите на држави или влади на земите членки на НАТО во Вашингтон, со која ќе се одбележи 75 годишнината од формирањето на Алијансата во 1949 година. Самитот започнува утре, а на него ќе учествува и македонска делегација предводена од премиерот Христијан Мицкоски. Покрај лидерите на земите членки на НАТО самитот, како гости ќе присуствуваат и високи представници на Европската унија и на партнерските земји, пред се на оние од Индопацификот, како дел од напорите за зацврствувањето на глобалните партнерства на Алијансата со државите од овој регион. На агендата на средбата ќе бидат поддршката за Украина, плановите за одвраќање и одбрана на пактот, зајакнување на одбранбената индустрија и инвестициите, зајакнување на глобалните партнерства со примарна цел за единство меѓу сојузниците и дека НАТО нема да испраќа свои сили во Украина. Инаку ова ќе биде последен самит на актуелниот генерален секретар на НАТО Јенс Столтенберг, кој во октомври оваа должност ќе му е предаде на поранешниот холандски премиер Марк Руте. Уапсен главниот организатор на религиозниот собир во Индија, каде минатата недела во Стампедо загинаа 121 лице. Неговиот адвокат изјавил дека тој сами се предал на полицијата. Гуру Том Адхукар бил изведен пред локален суд и испратен во притвор во трајање од 14 дена. Тој е клучен осомничен и се соочува со обвиненија за обид за убиство. Предходно били уапсени 6 лица кои исто така учествувале во организацијата на хиндуистичкиот верски собир. Официјални лица издале дозвола за собир на 80.000 лица, а се собрале 250.000. Повеќето од жртвите во Стампедото биле жени и деца. Според прелиминарните резултати од вториот круг на вонредните парламентарни избори во Франција, кои рано утринава ги објави Француското Министерство за внатрешни работи, левичарската коалиција Нов Народен Фронт освоила најмногу места во Националното собрание. Центристичката група на председателот Емануел Макрон заврши на второто место, а Националниот собир на Ле Пен не само што не успеа да обезбеди целосно мнозинство во вториот круг, туку заврши на третото место. Повеќе од 1000 луѓе кои ги поддржуваат левичарските сили во
Франција синоќа се собрале на плоштадот на Републиката во Париз, чекајќи ги резултатите од вториот круг од парламентарните избори. Демонстрантите со црни маски почнале да фрлаат огномети и шишиња кон полицијата, која употребила солзавец. Се служнали детонации на рачно изработени експлозиви. Планини од ѓубре и скршени стакла од автобуските постојки останале по демонстрациите, пренесуваат француските медиуми. Инаку претседателот Емануел Макрон не ја прифати оставката на премиерот Габриел Атал и побарал од него да остане на функцијата и по парламентарните избори додека да се обезбеди стабилност на земјата, соопштиле од кабинетот на Макрон. Ураганот Берил денеска го погоди брегот на Тексас, соопштил Националниот центар за урагани. Берил е со сила од прва категорија со ветрови од 140 км на час. Повеќе од 80.000 жители останале без електрична енергија, објави CNN. Најмалку 11 луѓе го загубија животот кога ураганот Берил предходно ги погоди Карибите. Националниот центар за урагани соопштил дека Берил ќе продолжи да носи обилни дождови, силни ветрови и торнада во поголемиот дел од источен Тексас. Додека се движи понатаму кон копното денес, се очекува Берил да ослабне до тропска бура, а утре да стигне до Арканзас. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!